планината Беласица, каде утре ќе се одржат традиционалните странчинарски игри на Василица. Ова е вековна традиција која што се негува во ова село, меѓутоа подетално за самата организација, за обичаите кои што се негуваат за време на странчинарските игри, ќе поразговараме со Антонио Ташков, кој што е всушност и дел од организацијата на оваа манифестација во селото Мокриево. Антонио, ти благодарам пред се што издвои, знам дека се во големи подготовки овие денови, меѓутоа да ги запознаеме гледачите со странчинарските игри. За каква традиција станува збор? Пред се благодарам што ме интервјуирате мене и што можам да ја пренесам нашата манифестација и тоа да ги запознаем гледачите со ова збивање. Па станува збор за една традиција која се одржува со векови, еве точен податок нема. Јас континуирано истражувам, нели, од фолклористички стил ја истражувам оваа традиција, но не сретнав точен и релевантен податок од кога датира. И сега иста е возобновена и модифицирана, видоизмената како сакате, 2006, но има задржано одредени карактеристики од порано. Како било порано, ако може да прецизираме, а што се случува сега на странчинарските игри? Па еве, во кратки црти, порано било така што странчинарите рано наутро, кога ќе запеале вторите петли, тргнувале по село, се маскирале пред се. Еве, имам спомнато неколку пати елементите, сега да не обременувам со време, се маскирале рано наутро и тргнувале од куќе на куќе. Улогите во сета оваа групација ги формираат како главни улоги странчинарите, невестата и јарапинот и просачите. Просачите го собираат дарот кој странчинарите го просат од куќите. Вака шетале од куќе на куќе цел ден, се делиле на две групи, од паланската мала странчинари и од горната мала. Често имало и ривалство помеѓу овие две групи со цел кој повеќе да испроси. По шетањето или завршувањето на сето ова збивање, тие се собирале во една куќа, сето испросено го поделувале или најчесто на аукција го продавале, да е селски, што би рекли славяните, на арач, нели? Била една безпрекорна манифестација, тоест, пак да кажеме, збивање. Еве интересен податок е, јас имам истражено дека кога тие влегувале во ривалство, односно во борба меѓусебна, како што спомна претходно, горната и паланската мала, дека публика била и туристи. Јас правам една добра споредба, па тоа се случува и денес имаме публика. Значи, и тогаш било. Што друго имаме денес, еве да кажеме, што ќе може посетителите да видат? Па запазено од порано, па може ќе продефилираат маски, како локални, како од Мокриево, нели, од Подгоријата, така од Струмица. Прилеп исто има гости од Прилеп, од Берово, тоа е село Ратево, и од соседна Бугарија. Значи имаме шароликост во поглед на самите учесници, доста проткаено со доста интересни, така да кажам, артистички движења. И иста манифестација е, така да кажам, афирматор на Мокриево, не само на Мокриево, па и на општина Ново село, па ако сакате и на Струмица. И е значена за нас мокриевци. Се подготвува и ручек за посетителите и за учесниците. Што се состои ручекот? Ручекот се состои од качамак и колбаси. Ево, тоа повеќе години веќе се практикува, но ние во поновно време практикуваме да даваме ручек, така нарочен, нели, од одредени ресторани и слично. И за да се апсолутно. Ти благодарам, Антонио. Благодарам и вам. Се разбира дека ние ќе го следиме карневалот, односно странчинарските игри утре во Мокриево, за да можеме да ја документираме атмосферата и се разбира да ја споделиме со гледачите. Студио